Значи, прво да расчистим. Процесот на ратификација е... Извиниме, само опозицијата нема во дека им се потребни 81 пратени. Не е точно пратени. Тоа. Не е точно. Да, ке им беа потребни 80 пратеници, доколку процесот беше легитимен и легален. Во смисла, се Ѓорги Иванов го подпишал законот, не разбирате, го подпишал договорот, го подпишал законот, не се носеле пратеници од куќен притвор, немало подмитување и слично. Доколку тоа го немаше, да, во тој случај 80 пратеници ќе им треба, но при ваков случај, каде што имате прекршување во процедура, имате ништовност на правниот акт, разликата помеѓу ништовност и рушливост, ние ги учиме студентите, е тоа што ништовноста не произведува правно дејство од моментот. Значи ретроактивно не произведува. Така добро ве разбрав. Тоа значи дека не постои. Формално правно не постои договорот затоа што е објавен без подпис. Од друга страна, има неколку сценарија кои што можат да го вратат процесот назад. Едно е да го Уставниот суд укине преспанскиот договор. Таков правен преседан веќе има, ако ви текнува, тоа е договорот за ОКТА, кој е прв меѓународен договор кој Уставниот суд го укина. До тогаш важеше доктрината дека Уставниот суд не се впушта во оценување на меѓународни договори, но, бидејќи кај нас, меѓународните договори мораат да бидат ратификувани со закон, во тој случај Уставниот суд се впушта во оценување на законот. И во тој случај имаме веќе правен преседан, тоа е во време на кога председател на Уставен суд бил Тодор Џунов, еден извореден професор по право, а некако сега се анонимуси од кооперации селски ги ставаат уставни суди да бидат. Понатаму, има една процедура која што сите ја забораваме и која што беше моја теза. Тоа е дека пратениците не можеа да го променат името, затоа што имаше облигаторна одлука донесена на задолжителен референдум 91-ва, државата да се вика Македонија. Ако се сеќавате, референдумското прашање беше дали сте за суверена независна држава Македонија, не држава Северна Македонија. Тоа значи дека кога имате задолжителна облигаторна одлука, не може парламентот да ја става ад акта таа одлука. Во овој случај за да се промениш името, ќе мораше да помине на референдум. Бидејќи имате два неуспешни референдуми. Еве дури и вториот да бил консултативен, така останува во сила. За веки веков оваа прва одлука, додека таа не се промени на референдум, не 80, 120 пратеници не можат да ја променат. И од тука целиот тој процес е илегален процес. Од тука мојата теза е дека де леге артис, значи ние правно со обична декларација можеме да прогласиме дека процесот кој бил воден од тој датум на подпишување во Нивици до изгласување на уставните измени бил ништовен. За декларација како правен акт прогласувате независност. Американците прогласија независност. Ние прогласивме независност со декларација. Значи тоа не е мал акт. Добро, но станува збор за меѓународен договор. Имаме ли ние некаква отчетност која што треба да ја дадеме пред? Точно. Во меѓународен договор веќе се пишуваат учебници на ова како кейс стади не учат за гревови сме во светски рамки. Веќе се пишуваат учебници кои членови од Виенска конвенција за договорно право ние можеме да ги употребиме за да го поништиме договорот. И такви веќе има професори кои тоа студиозно го следат. Следната влада треба да ги собере тие професори, слично како кога ги тужевме грците во ХАК. Значи тоа е сериозна работа, не можете вака во емисија да... Значи тоа се цели студии, цели тимови, правни, светски ранг, луѓе кои си го знаат занаатот, ви изготвуваат тужба, тужите го, поништувате договор. Од Хамураби до денес не постои конечен и вечен договор, како што е крстено. Так. Не постои во правото нешто што е конечно и вечно. Можете кога сакате да... Левица во парламент. Заокружи број 4.